Сезоната на летните одмори отвора низа здравствени аспекти околу патувањата. Неопходно е сите што планираат да одат на летување, однапред да го подготват организмот за одмор во нова средина. Лекарите препорачуваат соодветна подготовка две недели пред поаѓање на одмор, која што вклучува хидрирање на организмот, витаминска и минерална суплементација, сѐ со цел да се зајакне имунитетот. Без разлика дали луѓето ќе одберат да се одмарат на планина или на море, значи секако се изложени на повисоки температури. Би требало претходниот период, пред да почнат одморите, да се хидрираат со течности, можат да користат витамини од типот на Б комплекс, односно да користат бета каротенот. Го има во морков, во кајси, сѐ што ви е вака портокалово, ја припрема кожата за посебниот третман на изложеноста на поголем период на сонце, за да не дојдат до некои изгореници. Исто така, самата припрема, кога зборуваме само за изложеноста на сонце, мора да понесат со нив заштитни креми и тоа во последно време со многу висок заштитен фактор, значи ниските заштитни фактори не ги ни погледнувајте. Толку многу е експонирано сонцето, толку помалку е заштитата и се разбира, секако да се изложуваат на сонце постепено. Првите денови многу помалце, додека кожата се привикне. Во однос на исхраната, лекарите советуваат да се консумира лесна храна, базирана на овошје и зеленчук, а да се избегнува мрсна храна. Во летните месеци треба да се користи полесна храна, потечна, што значи тоа дека не треба да се консумираат масни, тешки јадења, што се карактеристични за зимскиот период. Треба храната многу внимателно да се чува на одредена ниска температура, да се обработува термички правилно, да не се чува откога е обработена во несоодветни услови, да се консумира ако може веднаш и да не се одложува консумацијата. Значи, лесна, нежна храна, течна, многу витамини, исто така е битно, овошје, зеленчук. Летниот период сам по себе носи одредени здравствени проблеми, како убоди од инсекти, труење со храна, проблеми предизвикани од сончевото зрачење и слично. Затоа се препорачува исто така, при секое патување, да се понесат одредени медицински средства за прва помош.